Студентите од Државниот универзитет во Тетово ја имаа можноста да ја слушнат презентацијата на Инотех клубот. Се работи за проект финансиран од американската влада, чија основна мисија е да ја промовира науката, технологијата и иновациите како концепт особено важен за економскиот развој. Исто така, се промовираат кариерите кои што младите во иднина би требало да ги градат за да дадат свој придонес во општеството. На ваков начин, младите луѓе добиваат насоки и низа на информации кои ќе им помогнат во реализирањето на нивните идеи. Ние директно како проект не обезбедуваме поддршка, меѓутоа обезбедуваме нешто многу важно, а тоа се информации. Ние практично се обидуваме и почнуваме да ги обединуваме сите активности, сите субјекти кои што делуваат на ниво на поддршка на млади, претприемачки идеи, стартап идеи и така натаму, така што преку зачленување во нашата платформа, всушност ќе можат младите да се информираат што, каде и кој во нашава земја обезбедува на таа тема, така што ќе можат за било какви потребни информации да не контактираат и ние да ги поврзаме со релевантните субјекти на дадената тема. Инотех клубот вакви презентации ќе одржува и во текот на следната година во речиси сите градови низ земјава.